почитувани верници на градот Кавадарци, еве денеска на Велики петок пред храмот Света преподобна Параскева или Света Петка, соборни сме да го прославиме или да го пречекаме славното Христово воскресение кое започнува во текот на целата оваа седмица наречена Страсна. Денот денеска петок, денот кога е погребението на Христос, односно полагањето на неговото тело во гробот и подоцна по три дни воскреснувањето. Овие великденски празнувања малце се во поинаква атмосфера, бидејќи настаната ситуација со болеста COVID-19 или пандемијата која го зафати целиот свет, не одмине и нас, па затоа и ние како црква, колку можевме, се прилагодивме да ги испочитуваме сите мерки кои ги препишува нашата држава и државните органи. По тоа, бидејќи уште има некои денови кога има полициски час, богослужбите вечерни се поместија за по 2 саати понапред, односно ќе започнуваат во 17 часот, така да денеска петок 17 часот ќе има богослужба погребение на Господ Исус Христос, односно оплакувањето. Утре сабота наутро во двата храма, и во Свет Димитрија и во Света Петка, ќе има Василиева литургија на која може да дојдат верниците, тие што имаат благослов, што се припремале да се причестат. А пак утре вечер, сабота на полноќ, ќе има во храмот Света Петка предутрена богослужба, односно обиколка околу храмот, трократна, и подоцна ќе се служи Света воскресенска литургија, на која исто така тие што имаат благослов и се подготвиле може да пристапат кон причес. А пак во недела утрото ќе има литургија во храмот Свети Димитрија со почеток од 8 часот. Исто така тие што не се во можност или се постари или не можат да седат на полноќ можат да се причестат во недела. Вториот ден, Великден, понеделник, како секој Великден, на литургијата Бого служи нашиот надлежен архиерей, господин Агатангел, ќе дојде во 8 часот на Света литургија. Исто така и вторник, трет ден, Великден, ќе биде одбележан со Света празнична литургија. Би ги повикал сите верници да се придржаваат кон мерките, односно држење на дистанца, носење заштитна маска и колку е можно дезинфекција на раце, и да се избегнува групирање, иако сме во така еден широк конфорен простор тука пред црквата, да не се групираме во групи, него секој да дојде достојно, да си пристапи, да си запали свеќа за здравје и да си влезе во храмот, да се поклони на, особено денеска Велики петок и утре Велика сабота, на средина од храмот е поставен гробот на Господ Исус Христос, бидејќи ние не можеме сите да отидеме во Јерусалим, токму каде што е гробот на Христос, но тој гроб што ни е поставен на средина од храмот е токму за да ни ја доближи таа представа на Јерусалим, да го осетиме чувството дека се наоѓаме пред гробот Христов, да се поклониме пред него и да му одадеме достојна почит на нашиот воскреснат Господ Исус Христос. Христос воскресе, на вистина воскресе, за многу години на сите.